За само еден ден над 200 штипјани поднеле барање за стечаен надоместок во Агенцијата за вработување. Зад секое барање се крие индивидуална надеж и работна историја. Имам некои проблеми таму, јас сам напуштив работа, па не знам дали ќе ме следува и така. До сега овие измени не ве фаќаа ни еден закон? Ни еден. Така, од каде сте вработени, колку години стаж имате? 20 години у винарска визба и сега дома. Колку години сте дома? Па 15-16 години. Работам вамо нам по нешто и така, да преживеем. Повеќе од 15 години откако го изгубиле статусот вработени, дел од овие луѓе се надничари за корка леб. Те од тогај навакај мораме и ние нешто да работиме. Те пријавуваме се у некои приватни фирми, арно ама тие фирми со текот на времето изгаснаа и ние па на улица и ете, до ден денеска така сме. Ако најдеме нешто привремено, работиме. Ако... Па стаж од Македонка имам некаде околу 22,5 години и нешто од приватно таму, нешто. Околу 24-5 години. Така. Да. Сега се надевате да ве фатат? Па надаме се, ама надата, како викат, последна умира. Па ќе видиме, здрави. До пензија секој од нив има уште малку години, но многу денови и месеци за преживување. Ќе имаат ли повеќе среќа овој пат со новите законски измени? Согласно новиот закон за материјално обезбедување на невработените лица, се дава можност да се оствари правото за материјално обезбедување, без оглед на тоа дали по остварувањето на правото на паричен надоместок, работниот однос бил засниван на определено или неопределено работно време и дали работниот однос престанал по вина или волја на работникот. Значи, има олеснителни услови, секако доколку сите останати услови предвидени во законот се исполнуваат. Досега во Штип позитивни решенија добија нешто над 400 стечајни работници. Се очекува со измените, среќата да им се насмевне уште на околу 180.